Ja вклучувам Ивана Балабанова, танчерка и кореографка, со која сакаме да поразговараме за еден интересен и пионерски потфат или проект, а тоа е Танчерска академија за така наречени урбани танци. Па доколку ја имаме Ивана, да ја поздравиме. Добро утро, Ивана. Ви благодарам што се вклучивте во утрински брифинг утринава. Добро утро. Ви благодарам многу за поканата. Баш ми е драго што ќе можам со вас за прв пат да прозборувам јавно еве за овој нов проект кој што создадовме со американската амбасада, па да. Едва и чекам да си раскажеме што се случува зад кулисите. Така, реков веќе се работи за еден редок проект, бидејќи не само кај нас, туку и во светот. А според некоја проценка во Македонија, на пример, околу 7000 млади луѓе се занимаваат или сакаат да се занимаваат со овој вид на танцови, улични танци или урбани танци. Па ќе ве замолам сега да ни кажете од каде оваа идеја, како ја како го реализиравте овој проект. Така. Па вака, мислам, секако, нели, создавањето на една академија е еден долгорочен процес, нешто што во секој случај беше последица на сето она што сме го работеле во изминатите години со центарот. Впрочем, Битрекс културно-медички центар заедно со Американската амбасада повеќе пати се виделе да остварат соработка за различни проекти, нормално. Меѓутоа, некако овој пат се погоди ете така да да се добие вистинска можност и да се добијат соодветни или насоки за да успееме да реализираме некој ваков проект. А инаку идејата како идеја постои одамна. Она што беше интересно е дека иницијативата дојде од личниот, морам да кажам, персонал, кадар кој што работи во Американската амбасада. А секако беше веќе дискутирано нели и со нас низ годините во сите оние средби кои што сме ги имале со нив. А целта пак на создавањето на ваква академија секако беше да се подигне на некој начин, односно се создаде платформа преку која што би се подигнало нивото на танцот кај нас, особено како што рековте уличните танци, бидејќи во светот е практика да постојат академии за пред се за класичен нели балет, потоа за современ танц, меѓутоа многу е ретко да се сретнат академии за улични танци. Кај нас се уште го користиме терминот урбани, меѓутоа поправилниот назив би било улични танци, бидејќи сепак од таму и доаѓаат нели сите оние подстилови, меѓу кои што влегува и како една од главните наши насоки е хип-хопот. Така што што знам, ние низ годините развиваме платформи за едукација, за доедукација на материи, на професионални танчари во овие стилови. Едни од тие проекти се танцовите работилници Bitrix Specials, кои ги реализиравме низ годините. Тоа се отворени танцови работилници за пошироката танцова заедница од Македонија. А другиот таков проект е Bitrix Танцова Лига, кој што е, впрочем, интернационален танцов фестивал, каде постојано каниме гости од надвор да доаѓаат да предаваат тука во Скопје, да, во текот да. На некој години. Ивана, сакам исто така да се надобрз. Да. Сакам исто така да ве прашам како ја склопивте, како го склопивте целиот овој проект, бидејќи гледам дека имате освен поддршката нели на Американската амбасада, и од македонска страна има неколку организации кои се вклучени во реализацијата на овој проект. Тоа прво, а второ, исто така интересно што вие имате намера да каните гости предавачи од Соединетите Држави. Така. Да, всушност целата идеја на проектот е да се соработува со реномирани танчари и кореографи од Соединетите Американски Држави. Затоа нели остварена и соработката со Американската амбасада во земјава. Нормално, за да се реализира еден ваков поголем проект, потребно е да имаш силна партнерска подршка или на локално и во локалното подрачје, ама и многу партнери од таа страна, значи од Америка. Со тоа што овде би рекла дека не би било возможно да го реализираме проектот без поддршката од културно-социјален простор Центар Јадро и Младинскиот културен центар, кои што се партнерите од нашата земја, нормално кои што ќе учествуваат од аспект на техничка, логистичка поддршка на проектот, и партнерите од Соединетите Американски Држави, каде што ги имаме Бирото за едукација и култура од US Department of State, како и две организации кои што се бават всушност со
со работа во танците, а тоа се American Voices и American Dance Abroad. Голем тим е, голем тим на луѓе, од кои што сите имаат соодветна задача, дел од нив се во директна комуникација со продавачите, дел од нив ги решаваат техничките прашања, меѓутоа сите заедно за среќа одлично функционираме. За сега и многу сум среќна искрено што така оди се. Имавте ли голем интерес од страна на младите танчери, на младите воопшто кои што би сакале да се занимаваат со овој вид на танц? Да, тоа беше интересно и во рамките на сета оваа пандемија, всушност за прв пат и добивме некаква статистика за тоа колку сме оние што се бавиме со уличните танци кај нас и воопшто со танци. Кај нас има 46 клубови и меѓу 6 до 7 милијади танчери кои што активно танцуваат, и тоа не е бројка за поценување во ваква мала земја. А да не зборувам дека сите и приватни студија имаат значителни успеси, така што некако неминувно се дојде оној момент да младите сакаат и да постојано се вклучени во сите такви проекти и во земјава и на интернационално ниво. Така што интересот беше, мислам, се уште повеќе задоволителен. Ние отворивме така наречена scholarship програма, односно танчарите кои што се вклучени во академијата добиваат стипендија и ја добиваат целата програма бесплатно. Тоа е целата идеја всушност, да се преминат сите оние финансиски проблеми кои што ги имаме, нели, и граници кои што ни се поставени при обид да се доедуцираме како танчари. И примени се моментално околу 70 на танчари, од кои што дел се околу 25 се од другите градови од Македонија, а од Скопје имаме една кор група од 40 луѓе кои што ги следат предавањата во Младинскиот културен центар. На која возраст? Првиот дел од програмата е онлайн програма, вториот дел е, се надеваме дека согласно COVID пандемијава ќе успееме да го реализираме во живо, и сите делчиња се реализираат со помош на, или од страна на предавачите од Америка. Ивана, на која возраст ви се пријавуваат овие танчери? Колку годишни се тие? Па, границата од 14 до 25 отприлика години. Добро, и што ќе научат тие? Што добиваат всушност ако, нели, влезат во оваа академија ваша и ги следат предавањата и од нашите и од странските предавачи? Што на крај тие ќе добијат? Ќе добијат ли некоја диплома, може би? Така, да. Да, секако ќе добијат сертификат од Американската амбасада и подпишан од предавачите кои што, нели, предавале во рамките на програмата. Всушност, ова е, нели, еден пионерски проект, го развиваме со идеја дека понатаму ќе се прошири на интернационално ниво. За сега, значи, првичната верзија негова е замислена така да првата она програма, односно онлайн делот, се реализира во рамките на 5 месеци, со тоа што во сите тие 5 месеци, сите месеци изучува посебен танцов стил, односно посебна танцова техника. И сите 5, односно компоненти, односно 5 курсеви, ќе ги реализираат 5 различни предавачи, во некои случаи имаме и повеќе предавачи, бидејќи во рамките на секој курс, всушност, 3 часа се практична работа, а 1 час е теоретска работа со предавача. И идејата на сето ова е да на еден начин го подигнеме нивото на сите оние кои што веќе подолго време активно се бават. Или како танчари, или како предавачи, меѓу другото, и работат во локалните танцови центри, за да издигнеме целата танцова сцена. Втората програма, па, која што е предвидена, односно вториот дел, и се надеваме дека ќе успееме да го реализираме, е она да ги донесеме танчарите од Америка во Македонија, да подготва работат со нас одреден период на подготовка на танцови перформанси, кои што понатаму и по широката јавност има можност да ги види, а пак нас ќе ни помогнат да едноставно бидеме вклучени во еден посериозен процес на работа. Да сме живи здрави понатаму, имаме многу идеи за тоа како да го развиваме, нели, целиот овој проект, да се претвори во навистина еден континуиран и долгорочен процес. А се надевам дека ќе биде и тоа. Ивана Балабанова, танчерка и кореографка, незапозна со еден интересен и пионерски проект на Академија за современи урбани танци. Многу ви благодарам за вклучувањето во денешниот утрински брифинг, а секако ќе имаме прилика и повторно да се видиме.